Најмалку 20 лица загинаа, повеќе од 100, вклучувајќи 16 деца, биле повредени откако шумски пожар зафати мало туристичко градче во источна Грција. Повеќето од жртвите биле заробени од пламенот, додека се обидувале да избегаат. Пожарот во селото Мати на околу 29 км источно од Атина беше еден од најсмртоносните во Грција. По пожарите што во август 2007 година го уништија јужниот полуостров Пелопонез, при што загинаа десетици луѓе. Пожарот во понеделникот беше еден од неколкуте што избувнаа поради топлотниот бран што ја зафати Грција. Мати е во регионот Рафина и е популарен кај локалните туристи, особено пензионерите и децата сместени во кампови. Селото беше уништено од брзиот пожар што започна околу 5 часот попладне и многу брзо почнал да се шири, при што некои немале ни време да избегаат од нивните автомобили на пат кон безбедните морски плажи. Костас Лаганос, еден од неколкуте жители на Мати, се спасил во морето. Και ευτυχώς ήταν η θάλασσα και πήγαμε στη θάλασσα, χωθήκαμε μέσα. Οι τυφλόγες μας κυνηγούσαν μέχρι και τη θάλασσα. Μας έκανε την πλάτη και μου το είχα μέσα. Μου θύμισε την έκρηξη της Πομπίας, ακριβώς. Και είπα Παναγία μου να προλάβουμε να σωθούμε και τίποτα άλλο. Το Κύριο. Φοβερό. Αστραπέα, δεν καταλάβαμε τίποτε. Δεν ήταν κάτι να το καταλάβεις. Πρώτη φορά το βλέπω αυτό. Κατά τα άλλα προφτάσαμε. Και πήγαμε στη θάλασσα, φεγγόμαστε. Σαν τα μελίσια είμαστε μέσα στη θάλασσα όλοι. Ένα στον άλλον. Τώρα τι να πούμε. Τελείωσε. Είμαστε ζωντανοί και αυτό προεξέχει. Грчкиот премиер Алексис Ципрас ја прекина посетата на Босна и Херцеговина, наведувајќи дека бил информиран за тешката ситуација во Атинската област Атика. По итниот состанок тој изјави дека Грција побарала помош од Европската унија. Ципрас исто така изрази загриженост поради паралелното избувнување на шумските пожари. Предходно, заменик министерот за внатрешни работи Никос Тоскас ја навести можноста дека пожарите би можело да бидат подметнати. Пожарникарите велат дека луѓето не ги послушале нивните повици да ги напуштат загрозените места. Властите соопштија дека биле запалени најмалку 100 домови, како и повеќе од 200 возила. Во понеделникот можеше да се види како густ чат од шумските пожари го прикрива Акропол.